Добар ден, почитувани. Во програмата Радио што се гледа, денеска одвојуваме простор за интервју со Зоран Митрески, кандидат за градоначалник на Општина Прилеп од партијата Интегра за престојните локални избори кои што ќе се одржат на 17. октомври. Господине Митрески, добар ден и ви посакувам се најдобро во нашето студио. Втор пат сте гостин во нашето студио. Првиот пат бевте како стручњак од областта на енергетиката. Задоволство ќе биде да се разговара со вас, бидејќи на вистина вие сте човек со огромно искуство од тој дел, но верувам дека имате што да пренесете на прилепчани, бидејќи на вистина е интересно кога човек од реалниот сектор се појави како кандидат за градоначалник на една општина. Токму и првото прашање е поврзано со тоа што беше пресудно и што беше клучниот момент да ја прифатите кандидатурата за градоначалник за Општина Прилеп од партијата Интегра. Добар ден. Како? Вовед би сум сакал да ви се заблагодарам за вашата покана да бидам гостин во вашето студио, со тоа што ми се дава можност воено да ја представам мојата кандидатура за градоначалник на Прилеп. Јас во политиката никош не сум се занимал. Значи, мојата дејност е енергетика. Тоа е, значи, реалната сфера или реалниот бизнес. Политиката никош не била тема во мојот живот, меѓутоа, случувањето на последните настани, не само последните, меѓутоа, последните години, не само настани, него години, кои што не биле во различни приказки од претходните политички партии, кои што нас не воделе, допринесло да може би да нешто во мене експлодира. Точно вие рековте, јас сум стручњак во енергетиката, која што е еден од најважните фактори во живењето, во секојдневието, во нашите животи, како во приватниот, така и во јавниот сектор, или за правните лица. Ме испровоцира ситуација што до последен момент не сакав да се кандидирам, немав намера, меѓутоа, јас живеам во Прилеп, сум живеел на различни места во светот, меѓутоа, чувството да се биде во своето место е најубавото чувство што може да постои. Не дискутираме дали кафе може да се пие во Трафалгар сквер или Оксфорд стрит, кафето овде на булевар ми е посладко отколку таму што е, дефинитивно. Со оние луѓе кои што разговарам тука, кои што ги познавам целиот мој живот, разговорите ми се многу попријатни. Меѓутоа, целиот тој систем овде што го живееме мора некако да функционира. Значи, имаме кандидати кои што се за градоначалници на Општина Прилеп. Јас лично немам против никого од нив, тие се луѓе со многу големо искуство. Меѓутоа, мислам дека решавањето на проблемите на локално ниво се малце од бизнис сферата. Затоа што ако немате искуство во бизнис сферата, мислам како да го решавате нештото. Затоа што општината е на ниво на фирма. Мора нештата да се решават како на ниво на фирма, да не се бега од проблемите или да не се стават под тепих проблемите, тие мора да се решават. Мечта мора да се решава со знаење и со животно и професионално искуство. Значи ли тоа дека општината вие сеќате како фирма која што треба да се менаджира? Односно, тоа би значило дека градоначалникот би бил тој управител на фирмата, а вие сте реков од реалниот сектор. Што на таков начин би смениле доколку би биле градоначалник во тој дел? Јас сум управител на фирма, меѓутоа и самата кандидатура за градоначалник и функцијата на градоначалник значи управител на таа фирма, општинска фирма, нели? Каде што мораш проблемите да ги решаваш соодветно на нивото кое што има потреба. Значи, не можеш да ги решаваш онака провизорно или може би да бараш помош, не ова фискотека, па да бараме помош од таму некаде. Градоначалникот е татко на градот. Градоначалникот е татко на некој семејство, да го кажеме, нали? Тоа како за заедница мора да излези во пресрет на решавањето на нештата со најдоброто нешто што зна, како знае и уме. Бидејќи рековме дека доаѓате од реалниот сектор, во реалниот сектор навистина еве поврзано со менаџирањето не само на општината, туку и на државата, има и реални проблеми поврзано со
базичното живеење на фирмите, а тоа би значило и со инфраструктурата, но и со енергетиката, бидејќи утринава осам на една информација во која што се вели дека се очекува нов струен удар за компаниите, снабдувачите откажуваат договори, а цената надминува на берзите на 1 мегават од 100 евра. Што значи ова? Прашањето е насочено кон вас, бидејќи реков, вие сте стручњак. Како го оценувате ова и како може да се реши овој проблем? Енергетиката е најважниот сегмент во нашите животи. Без енергија нема живот. Меѓутоа, не енергија како енергија, меѓутоа ефтина енергија која што може да ни допринеси за да живееме достоинствен живот. Македонија увезува околу 40%, увезува, меѓутоа дали ќе увезува понатаму тоа зависи од раководните структури на централно ниво. Меѓутоа централното ниво потекно повторно од локално ниво. Јас во овој момент, кандидирајќи се како градоначалник на општината Прилеп, ќе го дадам својот максимум за да допринесам таа енергија да биде решлив проблем, затоа што ако имаме ефтина енергија, имаме ефтин производ и конкурентна цена. Сите оние фирми кои што го доживуваат овој момент, кои што до пред 3 месеци плаќаа енергија околу 40 евра по мегават час, само за неколку месеци, поради недостаток на енергија, поради добавувачите на енергија, пошто не се во состојба да испорачаат толку многу енергија колку што имаме потреба на пазарот, нормално ако имаме некој недостиг, нормално дека цената ќе појди нагоре. Таа цена беше 40 евра, сега е моментално 120-140, а утрово веќе гледам дека оди над 150 евра за мегават час, со тенденција во најскоро време, значи во овие некои наредни денови да биде 200 евра. Тоа не се спомнува воопшто во медиумите, што не го чувствувам дека е коректно. Тоа воопшто ниту еден од функционерите кои што се одговорни за енергетиката во Македонија не го спомнува воопшто, а ние сите сме во банкрот, затоа што без коректна цена ниту еден производ нема да биде атрактивен. Или самите економски субјекти навлегуваат во една сфера каде што во црвена зона зависи колку време таа црвена зона ќе свети. Рековме дека основното прашање, ајде сега да зборуваме за базата врз која што се темели една заедница, да се сведиме на локално ниво, а да ја поврзиме и енергетиката. Знаеме дека Прилеп и Пелагонија имаат потенцијали за искористување на обновиливите изувори на енергија, пред се на сончевата енергија. Сметате ли дека е време да се започне со малку потемелни анализи, не само анализи, бидејќи анализите се знаат, туку и чекори за да може да се вклучат одредени компании и локалната заедница и општината како локална самоуправа да може поголем акцент да се удри токму на производство на електрична енергија од сонцето. Ние го имаме тој благодет што живееме на оваа локација, затоа што оваа локација е перфектна за изведба на овие соларни системи, каде што имаме сончеви денови, над 280 сончеви денови, каде што имаме температурен диапазон, кој што е најважен за соларните системи од минус 25 до плюс 25 степени. Овај, не би сум рекол проблем, него оваа идеја им е презентирана на надлежните функционери на државно ниво, дека во еден момент ќе имаме проблем. Факт е дека и сега го имаме проблем, затоа што 40% кога увезуваме енергија, тоа е директно проблем. Затоа што не можеме да кажеме дека имаме успешна економија ако сме зависни од енергијата. А енергијата ја увезувавме и ја увезуваме. Меѓутоа, може сето тоа да се спречи со инсталација, изведба на поголеми системи на од обновлива енергија. Тука спаѓаат ветерници, пример, хидроцентрали, а најважен дел од сите тие се соларните системи, затоа што Македонија изобилува со годишни периоди каде што овие соларни системи може да бидат на многу експедитивни, на високо ниво. Плетвар, Прилеп, Пелагонија, Мариово,
тоа е перфектна локација за изведба на овие системи. Со мојата кандидатура сум ја предложил мојата програма, каде што тука е договорено со странски инвеститори да отвориме огромна енергетска зона, каде што би се правеле огромни системи, кои што не само Прилеп, цела Македонија може да го осети тој благодет од тие системи. Значи, за тие огромни системи имаме потреба и за огромно вработување на млади луѓе, кои што јас како родител тоа чувство го имам, не само чувство, него тоа искуство го имам, затоа што и моите деца гледаат без перспективност и сакаат тамо некаде да заминат. Тоа е следното прашање кое што се однесува на најгорливиот проблем во моментов, не само моментов и последната деценија, а тоа е иселувањето. Македонија е позната како земја што има одлив на мозоци, млада сила, но сега би рекла дека не станува збор само за тоа, туку напротив. Цели семејства се иселуваат и повозрасните својата иднина, бидејќи нивните деца се во странство, ја гледаат токму во странство. Како вие тука би застанале на овој пат и би го решили овој проблем? Иселувањето, миграцијата поставила секош, тоа е факт, со вековина назад. Меѓутоа, сите тие што заминуваат барат некој решение. Дали некој мал процент од луѓето што заминувале во своето време, или сега ова е каде што е огромен процент, каде што не дискутираме дали имаме мал проблем. Имаме огромен проблем. Кога човек, млад човек, не гледа перспектива во системот, не гледа перспектива во некој си вработување, не гледа перспектива утре и други ден, кога тој треба да биде родител, а истиот тој човек треба да се грижи за своето семејство со некој одреден стандард. Меѓутоа, ако нема вработување, нормално е и логички да бара некое решение. Ако не го најде решението тука, некаде е таму. Меѓутоа, со мојата програма, како човек кој што има доста големи врски надвор од Македонија, можам да донесам моќни инвеститори, кои што, значи, ќе инвестираме во овие системи, кои што барат огромна работна рака. Значи, тие системи, не сакам од луѓето да земат некакви паушални плати, дефинитивно таа плата ќе биде берзенска плата, дали на локално ниво, или инвеститорите да им дадат можност на младите да бидат испровоцирани, да не одат таму некаде, меѓутоа да ја прифатат таа работа, да останат тук. Тоа е огромен број на млади луѓе кои што тие градби би ги граделе минимум 5 години, меѓутоа и после изведбата на тие централи постои одржување. Тоа е едниот дел. Меѓутоа, тука имаме и планини околу нас, кои што имаме огромни количини на неметални руди. Идејата ми е да донесам повторно странски инвеститори кои што ќе ги отворат тие рудници. Разликата ќе биде во тоа што нема да ги скопуваат тие рудни богатства и да ги носат во блокови таму некаде во своите земји. Меѓутоа, еден дел од својата технологија да донесат тука и да бидат обврзани, не само да ископуваат блокови, него да бидат обврзани на 20-50% и да направат фабрики за полуфабрикати, кои што фабрики ќе бидат лоцирани дали во близина на ископот или може би во индустријската зона овде што е лоцирана во Прилеп. Предпоставувам дека зачнавме само еден од приоритетите кои што се во вашата програма како кандидат за градоначалник, но кои се останатите приоритетни прашања на кои што би имале акцент за решавање веднаш, според приоритет? Јасно, имам толку многу идеи, меѓутоа не би било коректно да се повторам од претходните избори каде што многу нешта се ветувале, значи ја не ветувам 500 централи, не ветувам дека ќе донесам некој си од другата страна на планета некои стручњаци, затоа што секоја земја си има своја историја и своја градба која што треба да се надополнува. Значи, оние луѓе кои што имаат свои средства, еве конкретно на тоа. Значи, до сега, секогаш ги инвестирале во комерцијалните банки и единствените фирми кои што во оваа ситуација профитираат се банките. Меѓутоа, со самото инвестирање во банки, инвестирање или оставање на своите заштедени средства во банките, кога би останале десетина години,
луѓето веќе постанува свесни дека со таа финансиска моќ што имале некогаш, после 10 години нема ни 30 или 40% со истите тие средства да можат да функционираат. Значи, јас на овие соларни системи кои што ги планирам, ќе им се даде можност на секој заинтересиран, дали приватно лице или фирма, како и да е, да инвестира во тие соларни системи и да се јави како кофинансиер. Со тоа што наместо да губи секоја година одредени проценти во комерцијалните банки, ќе добија на годишно ниво дивидента. Затоа што енергијата нема како да оди надолу. Свесни сме дека енергијата секоја година оди најмалце 10% нагоре. Значи за 5 или 10 или 15 години тие нивни средства ќе бидат мултиплицирани по толку и толку пари. Но за сето тоа предпоставувам треба и одлична инфраструктура. Тоа е и следното прашање, бидејќи не само во Прилеп и во Палагонија, во цела Македонија, генерално државата, граѓаните, фирмите имаат проблем со добра инфраструктура. Кога зборувам инфраструктура, мислам на патната инфраструктура пред се и тој крвоток кој што е потребен за реалниот бизнис сектор. На тој план, што мислите, кој е вашиот став, што треба да се направи и дополнително еве и за Прилеп и за Белогонија? Бидејќи факт е дека сме слепо црево. Ние се наоѓаме во Централна Македонија, каде што сме зависни од таа патна инфраструктура. Секој кој што доаѓа во Македонија, кој што му се допаѓаат многу компоненти, елементи за финансирање на нивните средства тука, прво е гледа локацијата, затоа што мора тие да доаѓаат или нивни соработници или нивни службеници треба да доаѓаат до самата фирма. Моментално најатрактивни локации се на трансфера залата север југ, меѓутоа ние не сме ни север ни југ. Значи таму има Скопје, Куманово, па долу имаме Струмица, Гевгелија, каде што тоа е перфектни, тоа се перфектни локации за странските инвеститори. За жал, овде инфраструктурата во Прилеп не е допрена над 42 години. Конкретно најновиот пат што беше, пример, тоа е Прилеп Битола, нели? Кога се градеше се заврши во 79-та година. Благодарејќи, да кажам, на младинската работна акција која што е своевремено беше Марија во 79. Ја бев, мислам, ги знам нештата, затоа што ја бев таму во штабот во таа младинска работна акција и тогаш тоа се заврши. Значи, од тогаш до сега имаме веќе 42 години. 42 години, конкретно, тој го третираме како нов пат. Не е допрено ништо. А да не дискутирам за Плетвар, каде што, нели, сите оние предходни партии, каде што ветувае градско Прилеп, Битола или понатаму да се реновира или да се прошири. Меѓутоа, тоа се уште само останува само политички флоскули, што не е тоа ред. Следните неколку прашања би сакала да ги одговорите, бидејќи станува збор за ваши лични ставови, кои што ќе ги искажете пред граѓаните, а се однесуваат на транспарентноста на работењето, бидејќи стекнувањето на довербата кон институциите од страна на граѓаните се покажа дека е најважна во изминатиот период, а секако ќе биде важна и во иднина. На што ќе се темели вашата транспарентност и како гледате вие на медиумите? Што преферирате, социјални мрежи или локални медиуми? Без транспарентност нема можност, нема шанс за поверење или поврзаност на градоначалникот со граѓаните на град Прилеп. Нема можност. Меѓутоа, единствено медиумите се тие кои што може да ја пренесат добрата или лошата активност на некој градоначалник. Не е суштината дека јас сум големата работа, можам да правам се што сакам, а никој ништо не знае. Значи, јас секогаш ќе ги информирам сите медиуми, меѓутоа во овој момент не постојат моќни медиуми, значи она што беше Прилепска телевизија, за жал, не знам поради кој причин, таа е затворена веќе 33 години, што значи дека ние ги немаме информациите од прва рака. Ние мора да ги пласираме информациите, еве да кажем некој, ете во Тера, во Битолска телевизија, па од Битолската телевизија да се вклучуваме, што мислам дека тоа не е коректно. Значи, ние како таков град сме голем град и мора да имаме локален медиум, ТВ медиум, кој што сите тие нешта на градоначалникот и неговите соработници редовно ќе ги следат, ќе ги фалат, нели, ќе ги величат
или ќе ги критикуваат во зависност од ефектот што е постигнат. Господин Митрески, што според вас представува успешен градоначалник или модел за успешен градоначалник? Што мислите, што би било тоа што би го ставило на пиедесталот еден градоначалник дека е успешен? Успешен градоначалник е оне кој што се бори, кој што го дава својот максимум за граѓаните кои што живеат тука. Значи, не да слуша партиски инструкции од некои одредени моќници кои што му кажуваат да ова вака треба да биде или онака треба да биде, затоа што политиката е во ред составен дел на секојдневниот живот, меѓутоа треба да се гледа животот, интересот, начинот на подобрување на локално ниво и секој градоначалник, дали тоа ќе бидам јас или било кој да е друг, треба да ги следи нештата за да бидат задоволени сите граѓани на локално ниво. Ако бидат задоволени и ако таа транспарентност или тој допир со граѓаните биде на човечко ниво, тоа што е градоначалник ја постигнат тие ефекти. Надвор од оние политички флоскули кои што секој ден на телевизија ги гледаме, меѓутоа телевизијата, медиумот, треба да биде реален и обективен, а не во ситуација каде што се поставуваат лаги, и знаете, тоа е веќе Гебелсова политика, каде што секоја лага повторена 100 пати, веќе се прифаќа како вистина, и луѓето веруваат во тие медиуми. Меѓутоа треба да биде медиумот е реален. На крајот, последното прашање е во што верувате? Во што е насочено? Верувам, секој човек мора да има верба ако сака нешто да постигне во животот. Ја верувам најмногу во себе, не како нацисуит, него верувам во своите способности дека на овие години со сето своје знаење, со сета своја љубов према својот народ, можам да го постигнам својот максимум, затоа што потекнувам од реалниот бизнис, не потекнувам од некои си политички, некои организации кои што ќе се обидувам цело време да го кажам тоа што сака човекот да го слуша. Ја ќе кажам нештата кои што можам да ги реализирам. И ќе ги реализирам. Ви благодарам за интервјуто. Ние се гледаме и во иднина, секако дали тоа ќе бидете градоначалник на општина Прилеп или пак стручњак од областта во која што вие творите веќе над 20 години. Ќе ми биде задоволство да присуствам во сите на тамошни мисии, придонесувајќи со моето знаење. Благодарам.